Отвораш е дел од нашите наставни содржини. Сите вие растете со приказните и песните на вашите баби и дедовци. Сите знаете катанки, знаете пословици, а сите уживате во јадењата кои што ги прават вашите баби. Сигурно сите сакате да јадете колпиде, да јадете тапче, грапче, да јадете турлитава. Така? Да. Многу убаво ги прави. Баба ти ги прави многу убаво. Јас верувам дека и другите баби ги прават многу убаво. Вие имавте задача да им напишете писмо на вашите другарчиња од Англија и од Франција за македонската култура и за македонската традиција, за македонските народни обичаи и за нашата традиционална кујна. Верувам дека го направивте сите тоа и дека вашите другарчиња од Англија и од Франција ви напишаа писма и одговорија на вашите писма. Денес сакам малку да поразговараме околу народната традиција, околу традиционалните јадења, околу сето она што вие го напишавте во вашите писма до вашите другарчиња и тоа што они ви го испратија оттаму. Што добивме од Франција, што добивме од Англија. А се разбира, како што се договоривме, деновиве ќе ги посетиме и нашите другарчиња бошњаци, нашите другарчиња албанци и турци и ќе се запознаеме со нивната култура и со нивните традиции. И сето тоа ќе им го пренесеме на нашите другарчиња од нашето училиште на часовите кои што ќе бидат договорени и одбрани за обработка на оваа тема. Едно дете сонува во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на Училиште? Навистина? 7 часи не се малку. Да ти кажам, не се малку, тоа не се ни многу. Како што се договоривме. Ле, јас пак заборавив да им кажам на моите родители. Одма ќе се вратам. Ајде, побрзај. А не, додека го чекам Натре, молам, раскажи ми нешто повеќе за празникот што се празнува денес. Во муслиманската религија има два големи верски празници, Фитр Бајрам и Курбан Бајрам. Денешниот Курбан Бајрам се коле домашно животно, што претставува и курбан. Дел од месото останува во нашите домови, а дел се дава на посиромашни семејства, што не можат да заколат курбан. А како започнува празнувањето? Обичај е рано наутро, пред да изгрее сонцето, мажите да одат во џами. Во тоа време жените ја подготвуваат празничната трпеза. Кога ќе се вратат мажите, семејството има заеднички доручок. Среќен сум што имаме. И јас исто така, а верувам и останатите. Замислете, сите сме од различни националности, а прекрасно благодарувам. Замислете, бошњачка, Србин, македонка, турчинка и албанка се најдобри другари. Сепак, ние сме едно исто, ние сме деца. Заедно се радуваме, заедно се смееме, заедно плачеме. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот на бајките патува. Драги другари, денес во рамките на квизот ќе покажеме што научивме преку играта, со користење на алатката флешкарти. Да почнеме. Првото прашање за првата група гласи: Кој е главен град на Турција? Главен град на Турција е Анкара. Да видиме. Одговорот е точен. Кои бои ги има на македонското знаме? Прашање за втората група. На македонското знаме ги имаме боите црвена и жолта. Одговорот. Прашање за третата група. Кое е национално благо во Турција? Традиционално благо во Турција е баклавата. Да видиме. Ова беа сите прашања и време е да ги сумираме резултатите. Првата има 14 бода. Втората група има исто така 14 бода. А третата група има 12 бода. Можеме да заклучиме дека многу добро сме научиле за нашите другарчиња.